Добар ден. Во услови кога имаме релативно добар атмосферски воздух, градот Скопје сепак одлучува како стратешка определба на нашиот град да започне со опремување на прочистувачи на воздух во сите средни училишта. Од денеска започна дистрибуцијата на вкупно 572 прочистувачи на воздух во вкупно 23 училници во градот Скопје. Во секоја училница под надлежност на градот Скопје, во секоја просторија каде што се средношколците, ќе биде опремена со најмодерните прочистувачи на воздух, едни од трите најдобри светски производители, и тоа го прави градот Скопје единствена единица на локална самоуправа или единствена институција, ако сакате, во Република Македонија, која што ги згрижува учениците на овој начин. Во повеќе од една третина од текот на денот учениците поминуваат во училиштата и барем ние како град се грижиме секое дете во таа третина од времето што го поминува во рамките на училиштата да може да има амбиентален чист воздух. Оваа инвестиција чини околу 11 милиони 620 илјади денари, средства што обезбедени дел од буџетот, дел од донации кон градот Скопје. За мене е битно и приоритетно да ја покажеме грижата кон нашите најмлади, грижата кон учениците.